Почитувани сограѓани, Македонија се приклучува кон европското семејство. Европа и светот ги отворија вратите за Македонија. Седнуваме на големите маси, рамо до рамо со најсилните земји во светот, рамноправни, поддржани од нашите сојузници. Светот ја препозна промената и ни даде шанса како никогаш досега. Се отворија вратите за нашето полноправно членство во НАТО и за почеток на преговори за членство во ЕУ. Земјите членки на двата најголеми сојузи сакаат да ја видат Македонија рамноправна со право на глас во семејството на западните демократски држави. Стануваме дел од семејства кои ја гарантираат нашата стабилна и сигурна иднина. НАТО и ЕУ се семејства на здружени партнери со кои ја гарантираме иднината на нашите деца. Сега треба да го направиме следниот чекор. Време е за нова правилна одлука. Таа одлука ќе ни донесе стабилност и подобар живот. Ќе се зголемат фондовите кои ЕУ ќе ги вложува во нашата инфраструктура. Ќе се градат нови патишта, мостови, водоводи, канализации, училишта и градинки за подобар живот на сите граѓани, за подобро утре на нашите деца. Ќе се зголемат фондовите за земјоделците. Повеќе европски средства за субвенции, за механизација, за повисок приход, подобар производ и за пласман со подобри цени. Вкупната годишна ЕУ помош за Македонија изнесува 90 милиони евра, односно 260.000 евра дневно. Влегуваме во унија од 500 милиони потрошувачи или 250 пати поголем пазар од нашиот домашниот. 15,5 милиони евра годишно за Македонија преку ЕУ програмата за транспорт, фондови со кои се градат патишта, мостови, железници, тунели и друга инфраструктура. 8,5 милиони евра европски пари за заштита на границата на Македонија во 2018 година. 15 милиони евра европски пари за земјоделство во Македонија за 2019 година. 18 милиони евра во 2020 година за реформи во правосудството и во полицијата во Македонија. Почитувани сограѓани, за ова вреди сите заедно да излеземе на 30 септември и да го дадеме нашиот глас за Европска Македонија. Одлуката за иднината да ја донесеме во заедништво. Опозицијата и сите кои се двоумат да го поддржат референдумот, нека се приклучат заедно да ја однесеме Македонија кон подобра иднина во ЕУ и НАТО.